Спортски поздрав почитувани гледачи, како што ветивме, еве на назад со кошаркарските возбудувања на Златен канал. Овој пат ве очекува вистинско уживање, бидејќи на ред дојде дербито во третата кошаркарска лига на Македонија, меѓу двете најдобро пласирани екипи во досегашниот дел од шампионатот. Нашиот локален клуб Крива Паланка и Пинк Пантери од Куманово. Гостите имаат екипа составена од кошаркари со второлигашко и со прволигашко искуство, па не е ниту чудно што по 10 надпревари немаат ниту еден единствен пораз. Мора да се признае изморен ефект и токму поради тоа, меѓу другото, и покрај сите напори, нашиот тим е на втората позиција. Ние досега одигравме 12 меча, запишавме 9 триумфи, сепак не преостанува многу до крајот од сезоната, па со право може да се надеваме на напредок во втората по ранг кошаркарска конкуренција на нашата земја. Затоа овој надпревар е многу, во многу што решавачки. Триумф носи известен пласман во втора лига, прв пат во историјата на кривопаланечката кошарка. Мотивите се поголеми со оглед на фактот што во првиот дел од сезоната Пинк Пантери го совлада нашиот табор со резултат 102-76, а може би наинтересно ќе биде и бидејќи во ростерот ние имаме тројца кумановци, дел од нив буквално отфрнени од Пинк Пантери. Значи многу интересна предигра, да им посакаме среќа на нашите, ајве го тимот на Ведран Белешковски. Со број 4 Христијан Стевановски, број 5 Марио Акимовски, 6 Никола Акимовски, број 7 Горан Груевски, 8 Игор Ѓоргиевски, 9 Влако Митовски, 10 ке игра и Ведран Белешковски, број 11 Филип Тодорович, 12 Александар Крстевски, број 13 Мартин Антевски, 14 Трајчен Геловски и 15 Илчо Тасевски. Од друга страна, гостинскиот тренер Златковски ги донесе следните кошаркари на Пинк Пантери, со број 4 Ѓоргиевски, број 5 Стојковски, 6 Петрушевски, 7 Серафимовски, 8 Атанасовски, 9 11 се извинува Златковски, 14 Спирковски и со број 15 Младеновски. Судии на пресметка да ќе бидат Арсов и Крстевски од Велес. Еве го и кошаркарското потфрлање, за топката скока нашиот Антевски и неговиот сограѓанин од Куманово, Златковски. Првиот напад, како што гледате, ќе го организира клубот на Пинк Пантери. Со број 5, организаторот на нападот на гостите ќе биде младиот Стојковски. Видиме како ќе се покаже на оваа позиција. Кога забележиме првиот обид за поентирање на гостите, неуспешен. Беше тоа со број 15 центарот Младеновски. Еве го и нашиот прв неуспешен обид. Трајче Ангеловски во ситуација за 3, еве уште една, на брзина 2. Две ситуации за отворање на резултатот со тројка, меѓутоа, за жал, ќе почекаме. Сам дека ова е 8-ка, иако има проблем мал со дресот на Атанасовски од Куманово. Еве во Младеновски уште еднаш, ова е големо промашување, Трајче Ангеловски прв до топката. Тодорович и тој за 3. Почнуваме со обиди од далечина, од дистанца, за сега неуспешно. 3 промашувања од 3 обида за 3 поени. И ова не сакаше да влезе, обидот беше на Златковски. Се уште 0-0. Видиме дали овде ќе има кош Антевски. Може би чекаше и фаул, па затоа некако проблематично е исфрли оваа топка. Многу неискористени обиди на почетокот. Има шанси, но некако незагреани влегува кошаркарите на двата тима на почетокот на овој натпревар. Еве го и првиот фаул, Трајче Ангеловски. Го фаулираше, мислам дека беше тоа Петрушевски. Уште една добра одбрана. Да видиме Тодорович дали ќе го отвори резултатот. Конечно 2-0. Филип Тодорович, кубановец против кубановската екипа, ги постигнува првите поени на овој натпревар. Атанасовски. Златковски, одлично
изротира покрай нашия Трајчо Ангеловски и изедначува на брзина на 2-2. Значи немаше реализација и па сега на брзина поеден кош на двете страни. Антевски, да видиме дали тој ќе продолжи оваа серија, не фаулиране, ќе има прилика за тоа од линијата за слободни. Се покажа во предходните неколку надпревари кои што имавме можност да ги гледаме тука на Златен канал, значи на наш на домашен терен. Нека е одлична принова овој центар. Одличен шутер токму од оваа пенал позиција. Ме демантира сега во оваа ситуација на почетокот, ги промашува двете слободни фрлања, се уште ќе чека на своите први поени, меѓутоа како и да е, како што реков, беше веројатно еден од најзаслужените кошаркари за победите кои што ги запишувавме тука на домашен терен, прво против Пробишти, па потоа и против Чаирчани. Моѓу време фаулиран некој од гостите, Златковски имаше уште еден обид од страна, Антевски правда топката до Тодоровски, не успеа овој, Тодорович, извинувам, не успеа овој да ја стигне топката, пресилна беше. Високите кошаркари на противникот, Младеновски и Златковски. Тегоски Атанас најчесто им ги овозможуваат овие ситуации. Еве го столкну Златковски повторно. Мислам дека ова беа чекори. Лошо водење на топката, како и да е, ни припаѓа нас. Нов посет, нова шанса да се одвоиме затоа што се уште е 2-2, ако заборавите. Георгиевски. Трајчо Ангеловски, обид за 3 од неговата позиција. И не може тој вечно да промашува. Еве ја неговата прва тројка за 5-2. И поени до името на Трајчо Ангеловски. Одлично сега одиграно во одбраната. Тодорович одеше на фаул кога веќе не можеше да ја комплетира оваа контра. Топка од кошот. Трајчо Ангеловски уште еднаш, овој пат ќе влегува. Не, тоа ќе го стори Георгиевски, испрал надвор. Одлично движење на топката. Сега ова мораше да го искористи Антевски. Одлична акција, одлично изротиравме. Со топката се разбира движење, на крајот Грујовски го пронеде Антевски, кој што само требаше да поентира од таблата. Мините од вториот обид фаулиран, ке има шанса сепак да се запише во листата на стрелци, бидејќи ниту во третиот обитот пенал линијата не погодува. Конечно во четвртиот за 6-2 и први негови поен. Ке има време да се разиграат сите. Работи само за почеток на натренот Младеновски. Фаулиран од Тодорович. Ситуација за кош, токму затоа и изведува слободно фрлање Младеновски. Турбулентен кошаркар, меѓутоа со мек шут. Со малку среќа ги погодува двете слободни фрлања, намалува на 6-4, негови први поени. Тодорович. Одлична акција, соло акција на Тодорович. Мина покреден наскок, уште двајца противнички кошаркари за 8-4. Токму тоа прави разликата, 4 коша за него досега. Остануваат во напад гостите. Антевски, мислам дека беше сигурен оти ќе биде наш аут, затоа не ја допираш оваа топка, но судиите видоа друго. Му го сугерираат сега тоа и со играчите, но попусто да видиме што ќе се изроди од оваа акција. Еве го Тодорович, одличен и на спротивната страна и во одбраната. Пресекува топка. Интересно додавање од Груевски, откако го најде Георгиевски извонено.
сега ова дали беше некое додавање или прекусо од Тодорович, како и да е, веќе се поднашат кош гостите, младеноски кој ще освои топката, со офанзивен скок од втора успева да намали на 8-6, да го запише својот четврти поен. Ке биде тесно, после изгледа, како што и доликува на двете најдобри екипи годинава во конкуренцијата, само да запишеме дека промашуваме уште еден обид за 3, дали се ова чекори на Стојковски да го понесе топтета побрза и нема што да се чуди. И гледа добро судиите од Велес. Нема што среќа овој пат. Може би чекаше фаул во оваа ситуација Танасовски, немаше такво нешто. А некако да не се испостави, оти не му е денот на Антевски, затоа што промашува веќе трета или може би четврта сигурна ситуација, да го видиме сега. Од потешка ситуација, некако подобро му оди. Сам промаши 2-3, а сега дури и под фаул погодува. 10-6 со кошот на Антевски, за него тоа беше трет поен. Стануваат нешто повеќе од 3 минути до крајот на првиот период, во кој што не брилираат и двете екипи, меѓутоа така е тоа, еден вид одмерување на силите. Ева Атанасовски, неговите први поени за 10-8. Тодорович, одличен блес, малку може би одеше споро, меѓутоа изведе еден слалом околу кошаркарите во Сино, заслужи фаул и еве сега погодува првиот пат од линијата за слободни. Еве го и шестиот поен за Тодорович, и погодува двете слободни фрлања за 12-8. Атанасовски. Златковски му прави блок. Време залегал Спирковски во игра. Успеваме да се одбраниме. Ќе смири Трајче Ангеловски затоа што сам беше во нападот на противничката половина. Еден оптимистички обид за 3 на Игор Ѓоргиевски. Нашиот плеймейкер се уште не се запишува во листа на стрелци. Се мачат и гостите во нападот со оглед на тоа што очигледно е работено на одбраната во нашиот клуб. Беше доста пропустлива во првиот натпревар кој го игра заедно тука на домашен терен против Пробиштип. Меѓутоа, понатаму од меч во меч, како што гледаме, има резултати. Груевски му одстапил местото на Белешковски во меѓувреме. Неколку мали прекини и интересни ситуации остануваат и натаму гостите во напад. Го спречи тоа уште еднош да се случи Белешковски, овозможува контранапад на Игор Ѓоргиевски, одлично. Молневито го претрча целиот терен, ги запише своите први поени како што реков. Ева го и третиот, на брзина 3-15-8. Во самиот финиш на првиот период ние некако на мускули со заби се вадиме, додека остануваат доста неефикасни гостите во првата четвртина. Токму овој
момент го одбележува тоа цврстата одбрана кој што ги невозможува гостите лесно да се движат и да додаваат во нашиот рекет. Златковски останува само на едно погодено слободно фрлање, намалува на 15-9 со својот трет поен. Нешковски до Джоргиевски за 3 промашување, но Антевски дојде прв до топката. Сидите велат нема ништа од тоа, направил чекори. Останува 15-9. Златковски го чуваат двајца кумановци. Се слободи Атанасовски, еве го погодува. Мислам дека сепак беше тоа за 2 поена. Токму така 15-11 на самиот финиш на четвртината, на воведната четвртина. Се изборуваат за двоцифрен ефект и гостите, да видиме дали се одлепиме ни уште малку. Ангеловски до Антевски. Одлична шанса имаше сега од табла, може би имаше фаул. Станува 15-11, да видиме дали ќе биде така. Прекусо беше ова некако на страф од страна на Серафимовски. Имали време, не ја пресекува топката која Тодорович ја упати до Антевски гостите. И да видиме, обид за 3. Излезе топката, не посака овој пат. Неколку брзи, но неуспешни обиди на двете страни. Ова беше последниот во првата четвртина на Ѓоргиевски. Како што гледате, останува 15-11. Солидно го отвораме над преварот, но да се надеваме дека ќе ги искористуваме шансите во нападот повеќе. Одбраната за сега функционира добро. Груевски, Трајче Ангеловски ја смени страната. Да видиме дали од ова страна ќе му оди, не. Ја го заклопи тука Тодорович Златковски. Мораше бргу да фаулираме, да не постигнат лесни поени гостите, да се доближат дополнително. 15-11 да подсетам. Златковски, центарски одиграно со полухорок. Тодорович ќе оди сам до крај. И добар избор е тоа, 17-11. Тодорович веќе 8 поен. Полека незабележано, меѓутоа е најефикасниот на мечот. Игра добро и во одбраната за сега. Некако најмотивиран против своите сограѓани. Успеа да прибере некако на Крајантевски оваа топка во борба со двајцата противнички кошаркари. Горан Груевски неуспешен во еден од своите први обиди. Но затоа бргу се враќа во одбрана, не дозволува пукнатина. Очекавме да видиме што ќе се случи со оваа топка. Контрата ја истрчува рутински Тодорович. Еве го првиот кошаркар со двоцифрен ефект за 19-11. Тодорович 10 поени. Сега некако на страф, може би помалку и со среќа. Стојковски до првите своји поени ја отвора за својот клуб втората четвртина. 19-13, плюс 6 имаме во моментов, да видиме дали така ќе остане. Пресилно овој пат од Трајче Ангеловски. Сега донека некако предмет од гледалиштето, се разбира ненамерно, нема потреба. Затоа во една ваква ситуација имаме игра, водиме. Се мора малку да ги подместам нишаните нашите кошаркари, но мислам дека имаме добра поделна точка во натпревар. Мал прекин.
I sad ga na brzinu završiva. I evo ga gostite Monof napad. Zlatkovski za 3, neprecizan. Grujevski je za ovu topka da mu direktan bilo sa Serafimovski. Te boli Pita Todorović, minuta, očigledno Spirkovski kisija dobija ova topka pod koša. Atanasovski, Zlatkovski u pravi blok. Pored toga da kada čuva naši se pokoli zemlji kušarkari, očigledno ova sema iskusnije se pojedinci u Gustinski tabor. Kada je napravio tuka Zlatkovski, faul vo napad, Blečejki go Antevski. Vidite, gdje ima ta работа da gleda znimatelno, očigledno zabeležila što treba da se vidi. No, za žal nije ne iskoristujeme ta situacija, Antevski promoši ušte jedan naš napad, a Zlatkovski sega imaše ofanziven skok i se izbori za faul. I ima situacija da poentira od penal linijata. Ne go čini to v prvi otovi. Tri pojene ima Zlatkovski. 13 njegovata ekipa. I ostanuva na ovoj efekt v dvete grafi. 19-11. Uvijek imati rezultat. Jedno prehrlanje u dva navrati, svega i od Djergijevski i od Angelovski, no završuje topka taka Antevski koji što poentira. 21-13, peti poen za Antevski. Atanasovski mu izgrade odlično. Prilika na Stojkovski, 21-15, četvrti koš za Stojkovski. Zrgijevski, da li to je do kraj, da, drugi pa Zlatkovski odlična otrana, ušte jedna. Odlično ukradena topka na Todorović i sam završiva povtrno 23-15. Ego njegovio 12. poen, no odličen kvalitet je toa što bi sprečuva Gostinski da napade ušte na početokot, sega brzo mu vraća Stojkovski, go nemaše nikada v prvota v prviot period, a sega 3 poen i jedno po drugo. 3 poentiranja se izvinuva, ma 6 poeni za 23-17. Trači Angelovski, Čošak, Budagolov se izvinuva. Kružiše topkata i sega ova jedna izvoredno izrabotena akcija je počne Angelovski, kružiše na kraju, završi boracete na Angelovski sam pod košat, poentira 25-17, peti poen za Angelovski. Tako ću dolikova na jedan ovakav napravar. Голем интерес оваа година за настапите на нашиот клуб во втората лига, да се надеваме дека идната година во еден квалитативен ранг по висока конкуренција, а може би и во нова сала, ќе имаме дури и подобра атмосфера од оваа. Атанасовски има проблеми со Todorović, да му мине, цел направ. Сега големо промашување, топката ја паќа Трајчан Ангеловски и ја предава до Ѓоргиевски, кој што подбрата не му додава на Todorović. Беше фаулиран, не погоди во првиот обито от линијата за слободни. Се двумеше топката, но погодуваат втора Ѓоргиевски, 26-17, за него четврти кош беше ова. Мораше да ја почекаја записничка на маса судиите, но се е во ред, Стојковски го организира нападот на Пинк Пантери. Младеновски се вратил во игра по некое време, веднаш обид, не измина ниту
5-6 секунди од нападот, не одговара нам тоа. Јоргиевски до Антонски, ние не треба да брзаме. И да им враќаме вакви услуги на гостите. И Белешковски во игра. Јоргиевски. Се двоуми дали да шутира за 3, ја остави сега мудро Антонски топката да излезе од Атанасовски во аут. Стануваме во напад, не знам уште колку време има. Ќе треба во секој случај бргу да се завршува. Тодорович, обид за 3. Изнуден беше овој обид, меѓутоа му дојде пак топката враце. Веднаш се реши за 3 да шутира Георгиевски. Погодува, иако сепак мислам дека газеше на линијата. Токму така. 28-17. Седми поен за Георгиевски. Стојковски. Сега тој ќе се обиде за 3, ако и тој газеше за на линијата. Ја спаси одлично оваа топка Антонски, меѓутоа немаше кому да му ја врати, затоа што Георгиевски го чуваа тројца кошаркари во сино. Младеновски сам против Тодорович го почека да скокне, меѓутоа и во два обида овој корпулентен кошаркар не успева да го најде патот низ обрачот на нашиот кош. Смирува Тодорович. Георгиевски, Трајчангеловски. Антевски. Кратко. Ако ништо друго, малку го успоривме нападот на гостите уште на нивната половина. Стојковски, одбира да влегува овој пат. Од каде сега оваа тројка? Спирковски. За 28-20, први поени за Спирковски, веднаш тројка. Ангеловски. Јоргиевски, далеко беше. Тодорович, уште еден негов обид за 3. Моди во сите други обиди, меѓутоа од дистанца за сега не се истакна толку. Али проблеми со опремата на еден од гостинските кошаркари. Се е во ред, продолжува играта. Атанасовски. Стојковски. Спирковски. Овој пат блокиран. И преоптимистички беше тоа. Изградена позиција, од ниско шутираше и од огромна далечина. Да видиме, ќе влегували овој пат пак до крај Тодорович, фаулиран велат судиите од Младеновски. Овој пат непрецизен, иако првите своји обиди од линијата за слободни ги реализираше. Не погодува ни од втора, Стојковски најнискиот прв до топката. Уште еден обид од страна, сега беше тоа Стојковски, но овозможува брз контранапад на Тодорович. Го видовме ова неколку пати. Нема милост, не простува Тодорович. 14 и негов поен за 30-20. Ова е Спирковски, кој што сгазнал на аут линијата и ние ќе бидеме во аут, во напад. Јоргиевски го пронао Јантевски, како да чекаше фаула, не да сакаше да поентира. Не се огласија судиите и останува 30-20. Добра одбрана, уште еднаш. На висина на задачата мора да признаеме овој пат одбраната. Не им дозволува многу отворени ситуации. Трајчангеловски за 3. Погодува Трајчангеловски.
само да се наместа Клишански да справи кај Ангеловски. И се ќе биде во ред. Ова е втора негова тројка, 8 поен. Од име на плюс 13, највисоко водство до сега. Да подсетам, и тоа е само половина од позитивата која што има на крајот од првиот надпревар Пинк Пантери во Куманово, значи не победија со плюс 26. Стојковски. Уште еден поен на Стојковски. Сушност, кога ќе погледнам подобро, верувале ли не во овој втор период, погодува само Стојковски. До сега постигна 8 поени во првата четвртина, ниту еден, а во вториот период ниту еден гостински кошаркар не се запиша во листата на стрелци, само Стојковски. Всушност 5 пат. 10 поени на Стојковски сите во овој втор период и единствениот кој што поентира во оваа четвртина. Пресинг играат нашите кошаркари уште на почетокот на нападот на гостите. Фаулиран во оваа ситуација токму кошаркарот кој ще одбележува четвртината за Пинк Пантери. Видиме дали ќе продолжи така. Ево, 11-тиот поен во втората четвртина сите постигнати. Со многу среќа и 12, 33, 24, 12 поени на Стојковски, уште еднаш ќе повторам сите во втората четвртина, само тој погодуваше од Пинк Пантери. Нишира овој период, да видиме дали докре ќе го трошиме времето. Имаше обид за 3 од Антевски, сега не треба да дозволиме ниту да се обидат гостите да поентираат. Без фаул само треба. На крајот можеше да се случи Серафимовски да ја намали дополнително разликата пред полувремето. Вакво станува 33-24. Се надеваме дека и ова полувреме ќе заврши во наша корист. Стојковски. Го преспа првиот период, експлодираше во вториот, да видиме како ќе се одвива таа ситуација до крајот на мечот. Антевски направи. Нема чекори, туку ова е намерна лична грешка. Ова е прегруп фаул и ќе има две слободни топка од страна за нашиот тим. Антевски половичен ефект од линијата за слободни, 34-24, одиме повторно на двоцифрена позитива. А да видиме дали ќе ја зголемиме предноста, затоа што имаме и дополнител напад. Трачен Геловски за 3. Одлично е отвара третата четвртина, второто полувреме. Трачен Геловски со својата трета тројка, 11-ти кош за него. 37-24, одиме на плюс 13. Заврши топката во рацете токму на Ангеловски. Молневита контра, која што требаше да се помачи за да ја промаши Антевски, меѓутоа два офанзивни скока на Тодорович возможуваат уште еден напад на нашиот табор. Требаше овие сигурни поени да бидат реализирани. А дали ова уште еднаш Тодорович, токму така. Уште еднаш, но и тој во два наврата промашува.
иако се изборуваше меѓу покор полетни кошаркари од него за топката, не се остануваме со позитива од плюс 13, но вакви дупки во одбраната не попуштахме во првото полувреме, не би требало да почнеме сега. 37-26, Серафимовски погоди. Прв поен за него. Испрел Груевски до Ангеловски, овој до Георгиевски. Спречен во обидот за влез, меѓутоа не и во обидот за три. Втора тројка за него. 10-ти поен. 40-26. Златковски, дали овде нема чекори? Велат, имало фаул. Стојковски. Младеновски. Се помаче, меѓутоа успеа да исконтролира топката. Стојковски не дофрли. Белешковски прв до топката, меѓутоа го префрли Тодорович. Одлично сега антиципираше Антевски. Паше ова да влезе. Вака само две слободни фрлања фолираше Стојковски. Не му оди баш денеска на Антевски, ниту од линијата за слободни, ниту па во игра не се прослави многу. Некако му не достига сигурност, може би изгоре во желбата да ги да се представи во што подобро светло токму против своите сограѓани, сепак погодува едно слободно фрлање, да забележиме 41-26. Дантевски само 6-ти поен, значи малко е ова. За него Атанасовски е ова, мислам. Успеа Белешковски да го задржи, Трајче Ангеловски до Антевски. Еве зашто зборувам, некако како да не му денот, не би рекол дека нема сигурност, квалитет во никој случај. Не се сомнева, меѓутоа него сега топката едноставно. Неколку вакви сигурни зицер ситуации остануваат нереализирани токму од страна на Антевски, еден од недобрите поединци во претходните неколку надпревари. Се разбира, еден таков промашен шут влијае многу на самодовербата на кој да е спортист, па и на кошаркарите. Одличен во одбраната за тоа пак во оваа ситуација, Антевски. Трајче Ангеловски сега него посака и него топката. Останува 41-26 плюс 15 за нас. Стојковски се разигра за тоа пак, како што знаеме во вториот период, треба да го спречиме да продолжи во тој ритам. Од немајка да сега шутираа гостите. Видиме што ќе стори Георгиевски сега. Ангеловски. Го наоѓа Тодорович. Му фали само тројка. Постигна се што можеше да се постигне. Одлично сега борбен до крај. И вредеше да се биде борбен до крај. Трајче Ангеловски му овозможи шанса на Георгиевски, кој што постигнува. Трета тројка, 13-ти поен за него. Четириесет и четири, 26. Плюс 18. Полека на сигурно ја градиме позитивата. Изнава фаулирал Белешковски. Има две слободни фрлања за Златковски. Победува едно Златковски, 44-27. Четврти поен за Златковски до сега. Иако почна солидно, очигледно добро задржан и не се прослави многу гостинскиот центар. Груевски, Георгиевски, Баратовка Тодорович, но ја добива Антевски. Се избори сега меѓу двајца па и тројца по високи кошаркари, конечно поени за него, 46-27, седми поен за Антевски. Дали беа ова чекори? Не согласуваат судиите, да ги забележиме тогаш поените. Стојковски,
46-29, 15 поен за Стойковски. Тодорович се смири некако той, беше во полн налет. Вече Ангеловски често ги менува страните, Антевски за 3. Непрецизен, а Груевски не успя покрай Златковски и Серафимовски да дойде до топката. Ева го топно Серафимовски, враќа до Атанасовски. Младановски му прави блок. Не оди докрай сам Атанасовски. Да види дека Тодорович фаулирал. Стојковски имаше ситуација да поентира, меѓутоа пред него беше високиот Антевски. Повторно сам докрај ќе оди. Добар избор е ова уште еднаш на Тодорович. Го постигнува својот 16-ти кош за 48-29. А дополнително има и слободно фрлање, кое што го реализира за 49-29 и прв пат плюс 20. На овој меч 17-ти поен за Филип Тодорович. Значи сега близко изгледат и они плюс 26 кои што ги има гостите на првиот надпревар, кои што би можеле да завршат доста работа. Со оваа победа, која што би сакал да е веќе сигурна, ќе имаме избројот триумфи со оваа екипа и тогаш ќе одлучува директниот дуел или кош разликата, која што сега за сега е беше пред почетокот на надпреварот големо на страната, на големо на страната на гостите, а сега е само 7 коша. И сега најнискиот ја пати топката Стојковски меѓу Антевски и Груевски, но за среќа не поентира и во брзиот контранапад фаулиране Ѓоргиевски. Антевски. Добро чуван Антевски. Тодорович. Нешот на за 3, одлучи да влезе. Видиме дали имаше фаул. Не. Сепак, мислам дека по разгледувањето на ситуацијата беа досудени чекори. Сега ова беше еден акробатски обид за кој што тешко да се најде објаснување, меѓутоа добро е за нас, ние сме во напад. Ја беше одлично ова топка, завршише во раците на Антевски, не исконтролира докрај Груевски. И Атанасовски веќе е на спротивната страна, ова е Златковски во дуел со Антевски. Повторно Златковски. Серафимовски, фаулиран од Ангеловски, велат судиите. Може би најпосетениот надпревар сезонава на кошаркарскиот клуб Крива Паланка. Очигледно репутацијата на двата тима го сторила своето и привлекла на вистина голем интерес. На 2 минути и 25 секунди пред крајот на третиот период изведува слободни фрлања Серафимовски. Не погодува. Останува 49-30 плюс 19 за нашиот клуб. А така е и по второто слободно фрлање. Некако немаше среќа Серафимовски овој пат. И двете слободни фрлања ги промаши. Иако беше топката на влегување. Белешковски е повторно во игра. Има фаул за него. И еве можноста да се запише и тој во листата на стрелците. Не играше многу за да може да го стори тоа. Може би затоа делува незагрејано. Но еве ги првите поени за 50-30. Повторно одиме на плюс 20.
има уште доста време да се надеваме дека работите ќе одат во наша полза. Малку конфузни, хаотични се нападите на гостите во овој период, а тоа секако се должи на одличната одбрана која што ја форсираат кошаркарите во бело, сега малку непосакан и среќата затоа што имаше еден бекдор одличен, мислам дека беше тоа Стојковски, но не го искористи како и во една ситуација претходно. Имаме среќа, не треба да брзаме само сега да префрламе цел терен па и зоната на гостите. Геловски и Тодорович се на таа страна, Белешковски ќе влегува и еве нови поени на Белешковски, нареди 3 поред, 52-30, максимални до сега плюс 22. Да видиме можеме ли да одиме и понатаму, да искористиме, да го искористиме падот на играта кај гости да не направи чекори Тодорович. Треба се валоризира ова трета четвртина, посебно финишот кога гостите некако се загубија. Победникот би се осмелил да речам и е решен. Сега се бориме само за анулирање или именување на разликата со која што не победија во Куманово. Остана да бара фаул таму Ѓоргиевски, ништо нема да му дадат судиите. Треба да се врати и да спречиме да ја намалат разликата гостите. Сега некоректно додавање, инаку ова беше чиста ситуација за кош на Серафимовски. Одличен во одбраната Белешковски и му овозможува на Груевски да ги запише своите први поени. Во финишот на третиот период, меѓутоа доаѓаат одлично, затоа што одиме на плюс 24, 54-30. Води кошаркарскиот клуб Криопаланка. Еве ги сега на кош, разлика сме од тие посакувани плюс 26, за да го преземеме лидерското место на табелата. Еве ти има и кош и слободно, кое што за среќа го промашува Златковски, останува 54-32. Златковски 7 поени до сега. Имаме можност да се одлепиме дополнително во овој период и завршниот да ја надградуваме само разликата, да не дозволиме пад во никој случај, но блокиране овој пат после изгледа чисто Антевски и гостите го има последниот напад, но останува плюс 22 за нас, 54-32 следуваат последните завршни 10 минути. Ѓоргиевски и Трајче Ангеловски комбинираат како за тројка и еве тоа се случува. Неколку додавања како да го одлепат чуварот од себе и Ангеловски четврта тројка за него, 14 поен, 57-32. Е плюс 25, но за кратко веќе е плюс 23, погодува Атанасовски, 57-34. Атанасовски само шести кош за него. Одлична работа во одбраната на него, а еве сме пак на плюс 25, погодува Антевски 59-34, Антевски 9-ти поет. Танасовски, Стојковски, негова одстрана, одлично во одбраната на него, тројца наши кошаркари. Смирено ја изконтролира Ангеловски топката од Белешковски во рацете на Ѓоргиевски. Ова е Груевски, значи одмора Тодорович. Сите кои што игра за нашиот клуб се запишаа во листата на стрелци. И сега со малку среќа од огромна далечина тројка за Ѓоргиевски. Како да играат симултанка со Ангеловски, четврта тројка за Ѓоргиевски, 4 има и Ангеловски. Одиме на 62-34, 13 поени запиша Ѓоргиевски, но оно што е поважно е што водиме со плюс 28.
ta granica je probijena. Ja gazeše linijata Angelovski za 3. Međutim, loše je što Mladenovski se izbori za ova topka, Sega iz Latkovski, povtarno Mladenovski, golema borba pod našijat obrać Sega, dominira, za Sega gosti da su visinata i podmoreni se, se menuvat počesto, no nije uspjevame želbata, kajna se po golema, nemaše sili da go završi ova Sega Antevski, zato što se izmuri pod našijat obrać, inaku beše odlična situacija, po sve što izdržavme vo našijat reket, ваква една реализација ке влијаеше многу на самодоверувата на избраниците на Белешковски. Како и да останува 62-34 плюс 28. Не запира и подршката од трибините. Чиста ситуација сега промашува Спирковски. Само полека, нема потреба ние да брзаме во нападот, имаме разликата која што ни е потребна. Единственото што треба да го сториме до крајот, да не примиме повеќе од колку што ќе постигнеме. Тоа се прави на едноставен начин, со одбрана и со трошење на времето. Однозете на гостинските кошаркари во аут. Дергиевски легува. Сега имало фаул во напад, но од Белешковски од рекетот. Или пак не, остануваме ние во напад. Нешто остануваме во напад, туку сега е веја максималната позитива за нашиот клуб. 65-34 плюс 31. Па неверојатно, дали еден ваков тим кој што нема се уште пораз во конкуренцијата, Pink Panteri, меѓутоа бргу враќа сега Златковски. Забележиме петата тројка на Ангеловски, кој има 17 поени, но максимален е и Златковски, погодува и од линијата за слободни. 65-36 плюс 29 за нашиот клуб. Зборот му беше дали ова Pink Panteri, кој што е неприкосновен, годинава во третата лига, нема ниту еден пораз, далеку од тоа, триумфално и доминантно претрча годинава низ оваа конкуренција, но еве го на колена пред кошаркарите на Крива Паланка. Младеновски сега одигра добра одбрана на Антевски, а Тодорович не успеа да ја пресече топката. Стојковски ке има шанса за 3 и ја искористува. Искористува Стојковски, 65-40, намалува на плюс 25 за нас, а тој го забележува својот 17 поен. Трач Ангеловски, да видиме за 3. Не беше премногу овој пат, меѓутоа одличен офазивен скок и кош со дополнително слободно за Белешковски. 67-40 води Крива Паланка. 68 од табла слободно фрлање. Белешковски, полекано сигурно до шестиот поен. Плюс 28, плюс 28. Има фаул сега за Pink Panteri. Златковски, 68-42. Златковски стигна некако до својот девети кош. Би рекол човек со сета борба која што ја пружи ќе биде поефикасен, но тоа е тоа. Толку му дозволија нашите кошаркари. Сега одличен флотер од табла за Георгиевски. 70-42, се враќаме на плюс 28. 16-ти поен за Георгиевски. Одличен на овој напрем. Добро движење сега на Стојковски, меѓутоа фаулиран беше од Тодорович. Златковски го пронаоѓа Стојковски. Го чува блиску Георгиевски. Сега Тодорович, тука застанува нападот, затоа што што е мртва топка.
Лапковски големо промашување, чекаше да биде фаулиран. Не се случи такво нешто и Ѓоргиевски на спротивната страна, меѓутоа сам против тројца, ќе ги сочека своите соиграчи во бело. Сепак ќе влегува Ѓоргиевски, фаулиран. Фаулиран од Серафимовски. Погодува во првиот оби. Ево и 80-тиот поен за Ѓоргиевски, кој не води на плюс 30, 72-42. Добро се одвиваат работите за сега, вака сме на првата позиција, а ова е уште по-добро. Стенковски ја загуби топката која што ја мина половината, ја врати всушност на својата половина, што е недозволено и ние сме во напад. Тодорович смирува, но Ѓоргиевски ќе го трошат времето сега нашите, мудро, или пак не. Обид за 3, се уште чека на првата тројка, од застана некако на 70 поени Тодорович, кој што фуриозно одигра 3 четвртини од пресметката. Ѓоргиевски, Тодорович, не се осмели овај пат за 3, но затоа имаше солидна шанса за 2. Се пожали на фаул, а сега и на мала повреда на ногата, дали има грч. Се ворет и продолжува на преварот, Стојковски е со топката, го чува Ѓоргиевски. Танасовски одбира погрешен правец, мислам, меѓутоа фаулираме од Груевски. Златковски се намести за фаул, иако правеше очигледно чекори, го видува тоа добро судиите и топката е наша. Ѓоргиевски, Белешковски, бара топка на линијата за 3, Ангеловски ја добива и го искористува тоа. 75-42, одиме на плюс 33. Трајче Ангеловски, шеста тројка, 20 поен за него. Ево, препознатливиот Ангеловски и неговите удари, прецизни удари од дистанца. Стојковски е фаулиран во меѓувреме, не го признаа тој кош. Судиите ќе имаат 2 слободни фрлања. Првото го погодува плеймейкерот на гостите. Еа коши во вториот убит. 19 за Стојковски, намалува на 75-44. 31 кош сега изнесува негативата на неговата екипа. Нема уште многу, меѓутоа вакви избрзани додавања не ни требаат. Златковски ја пресече топката. Брзаат сега гостите да намалат и му успева за сега тоа. Спирковски. От каде само доаѓаат неговите кошеви. Во првото полувреме еднаш така ни даде тројка, еве и втората. 2 тројки, 6 поени, намалува на 75-47 Спирковски. Фаулиран е Ѓоргиевски во меѓувреме и продолжува да ја полни мрежата на гостите од линијата за слободни. Не носи на плюс 29 со својот 20 поен, 76-47 е моментниот резултат. Се местеше и се намести за 3 Атанасовски, за наша среќа не прецизно. Ѓоргиевски одеше во директен дуел против Златковски и успева да искористи својата брзина. 78-47, повторно на плюс 31, 21 поен
izvinuo 23. za Igor Đorđevski. Zlatkovski. Na zabi, međutom, odleze ova topka. 78-49. Konačno, mina 10. Pohjeni Zlatkovski, ima 12 za sega. Pomara zamena Grujevski. Vidimo koga će se ukloži situacija da se sluči to. Ispravili se ga nadvor od reke dok našite košarkari kombinirat nadvor od zonata. Беше тоа одлична ситуација, еве контра сега за гостите. Полирал Тодорович, гават судијите. Стојковски изведува слободно Хрвај. Прецизен е овој млад кошаркар. Постигна 20 поени до сега. А со овој 21. За 78-51. Нема уште многу до крајот, а имаме плюс 27, колку што и остануваат секунди за игра. Не одговара ваквата ситуација, само не треба да дозволиме намалување на разликата. Дали сега ќе се оди на една ваква завршница, со фаули и со изведување слободни фрлања, ако тоа го чинат над трајче Ангеловски гостите, па и нема да имаат многу ефект од таквата тактика, затоа што, како што видавме во првиот обид, тоа е от оваа ситуација речи се сигурен, штом веќе е сигурен од линијата за 3 поени, каде што погоди 6 пати, 80-51, еве повторно на плюс 29 со двете слободни фрлања на Ангеловски, кои што му овозможуваат да постигне 22 поена до сега. Може би треба и ние да фаулираме сега побрзо. Го блокира одлично овај обид на Спирковски Ведран Белешковски. Остануваат гостите во напад, мислам дека има под 20 секунди за игра. Еве сега фаулиране на брзина Атанасовски. Од табла погодува 8 поен за Атанасовски, намалува на 80-53. Еве тоа што го говорев, меѓутоа да видиме колку трече Ангеловски ќе им дозволи на Пинк Пантери. 23. кош за Ангеловски. Ева, 24. 82-53, повторно плюс 29. Резултатска нишалка сега. Брз фаул повторно, овој пат над Стојковски. Да видиме до каде ќе оди оваа резултатска нишалка. Никако да промашат кошаркарите сега во овој финиш. Интересен расплат кој што го нуди само кошарката. 82-55 пред изведувањата на овие слободни фрлања поводи Стојковски, 23. кош за него. Но не промашува ниту трајче Ангеловски и тој упорен. И еве не пак на плюс 29. 84-55. Пресекуваме топка. Одлично. Мислам дека овде е се готово. Белешковски е сигурен. И сега ако има овде фаул, дали се случило пред судискиот свиреш, пред крајот на надпреварот? Мислам да. Да видиме само што ќе речат судиите. Токму така, мислам дека времето не беше изминато, имаше обид од зад линијата за 3 токму така Белешковски и сега ќе има 3 слободни фрлања за него. Само да ги почекаме да ги изведе, со оглед на тоа што ситуацијата веќе е повеќе од јасна, не само што поведуваме и се враќаме на лидерската позиција, а изморен начин и да ја
završime ova presmetka so tri koša na Beleškovski za konečni 87-55 plus 32, verovali ili ne, plus 32 protiv najkvalitetnata ekipa vo sezonava, pročem toga što nije sme najkvalitetna što mi ja sovladuvame, do sega ne sovladanata Pink Panteri. To je izvoreden kraj na izvoreden nadprevar, po кој кошеркарскиот клуб Крива Паланка веќе може да го прославува влезот во поквалитетното друштво. Висока, убедлива победа против според сите критериуми супер квалитетен тим, може еден од најквалитетните покрај нашиот во третата лига, а тоа мора да биде и наградено и ќе биде затоа што по кратка пауза кривопаланечкиот табор, како што реков, се враќа на лидерската позиција на табелата. Добро слушате, повторно сме први во вкупниот поредок. Го сменуваме токму Pink Panteri од челното место, а овие кошаркари тоа го заслужија, не дозволувајќи опуштање во ниту еден момент до самиот крај, за победа изразена со 32 поена разлика. Наспроти 26, кои всушност беа ситуација во Куманово, кога гостувавме као овој противник, и токму поради тоа, поради тој директен дуел, но и поради вкупниот кош количник, кој верували или не, е во наша корист за само еден единствен поен, ние се враќаме на првото место и покрај тоа што со Pink Panteri имаме ист број победи, 10. Ние, како што реков, запишавме и 3 порази, а ова беше првиот неуспех за кумановската екипа. Еве ги најзаслужните кошаркари за тоа. Игор Ѓоргиевски постигна 23 коша, а Трајче Ангеловски супериорен со 26 поени, од кои што 6 тројки. Тодорович уфрли 17 поени, Белешковски 9, Мартин Антевски 11, Груевски Горан 2. За противничкиот табор, со број 5 Стојковски на ефикасен со 23 поени, 14 постигна Златковски, 8 Атанасовски, 6 Спирковски, 4 Младеновски. Со оглед на фактот дека има уште, дека во втората лига има уште сега најави за откажување, може да констатираме дека ние и поредовен пат од некои од првите две позиции на табелата ќе напредуваме во еден ранг погоре. Преостанува само да се потврди овој историски успех, веќе престојниот викенд во Радович. Тоа ќе биде последниот меч за Кривопаланчани, имајќи предвид дека до крајот сме слободни, значи чекајте вести од Радович и подготвувајте ги најувачките реквизити за вгодина. Во Кривопаланка ќе се игра втора лига македонска кошарка. Телевизијата Златен канал им го честита овој огромен успех на нашите кошаркари и им пожелува идната сезона повторно да не израдуваат. Вие следете ни понатаму и секое добро.